По ранглирањето на Шангајскиот центар за квалитет на универзитетите во Македонија, минатата година Литовскиот университет се најде на четвртото од последно место. Тоа беше воосно мощни вознемирувачки, ако се знае дека Литовскиот университет секогаш беше на второто место после Скопскиот университет. Наместо се преземат мерки за враќање на угледот на оваа високошколска установа, сведоци сме на нов шок. Годинава, по најновото рангирање од пет универзитети во Македонија, Литовскиот се најде на последното петто место. Со ова, за жал, само се потврдија нашите предвидувања, за кои од лани опоменувавме дека во Литовскиот университет се води погрешна политика на ректорската управа. Ректорот Златко Жоглев и ректорската управа треба да одговорат зошто по 30-годишна традиција Литовскиот универзитет продолжува да тоне и доживува овакви падови. Дали поради лошата промена на европскиот кредит трансфер систем, на погрешната описна политика или пак поради несоветните и соответните високообразовни профили. Како и да е, постои опасност од сето ова најдебелиот крај да го излечат студентите. Ви благодарам.